Лидерска средба за уставните измени премиерот засега не планира да свика, но сепак не исклучува можност повторпа да ги покани парламентарните партии за истата тема. Ковачевски вели дека постојат разговори на политичко ниво за вметнување на бугарите во уставот, но повтори дека е потребен поширок политички и обштествен консензус. За него воопшто не е краток период до завршување на скринингот, рок до кога е планирано испроведување на уставните измени. За 10 месеци може да се направат многу позитивни работи. Не сум човек кој што дошол на позиција да за да некого убедува или разубедува, туку за да ја спроведува стратегијата и целите кои што државата ги поставила пред 31 година. Јас сум убеден дека во државата постои доволно субстанца која што е европски ориентирана. Лидерот на ВМРО-ДПМН е Христијан Мицковски тврди дека неговата партија нема да отстапи од познатиот став, дека нема да се обезбеди потребното двотретинско мнозинство. Повтори дека актуелниот парламентарен состав нема мандат за промена на уставот, бидејќи немале такво предизборно ветување. Ниту пак опозицијата учествувала во одлуката за францускиот предлог и условите од Бугарија. Јас не верувам ни дека ќе го задржат мнозинството за поддршка на оваа влада. А за уставни измени мнозинство ќе немаат. Тие не можат еден затвореник да го пренесат од точка А во точка Б во Скопје, а не по Македонија да носат во Европската унија. Така што еден општ хаос, како на Дивиот Запад, не се случуваат работи. По изјавата на Ковачевски дека за владата е комплимент тоа што опозицијата бара предвремени избори во мај, наместо во зимските месеци, што значи дека се задоволни од справувањето со енергетската криза. Мицковски вели дека граѓаните ќе го дадат одговорот. Од СДСМ во писмена реакција вела дека прашањето за избори е абсолвирано и ќе се одржат во редовниот термин. Несериозни карневалски станаа лелекањата на Христијан Мицковски за предвремени парламентарни избори. Очигледно дека голем е притисокот врз фотелјата на Мицковски, па затоа мора секојдневно да повторува едно те исто. Стои во соопштението на владеачката партија.